Штипјанец дома чувал оружје доволно да се опреми една војничка чета. При полициски претрес кај него се пронајдени три пушки, исто толку пиштоли, поголема количина муниција, како и дополнителна опрема за оружје. Во куќата на МБ, 44-годишен од Штип, пронајдени се автоматска пушка Хеклер, калибар 9 пати по 19 милиметри, малокалиберска пушка, пушка карабин Симун, пиштол Браунинг, калибар 9 милиметри, револвер Грант, калибар 22 милиметри, револвер Таурус, 1119 парчиња куршуми различен калибар, како и разновидна дополнителна опрема за оружјето, оптички нишан, приглушувач и друго. Информираат од СВР Штип. Штипјанецот е приведен во полиција, а пронајденото оружје и муниција се одземени. Во моментот, полицијата сѐ уште истражува од каде и за која намена Штипјанецот набавил и чувал толкава количина на оружје. Во интерес на истрагата, повеќе детали не се соопштуваат. Од полицијата информираат дека по завршување и документирање на случајот, против осомничениот ќе биде поднесена соодветна кривична пријава. МБ се сомничи за кривично дело недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи, казниво по член 396 од Казнениот законик.